Samo nekoliko часа од како Финска и Шведска официјално побараа членство во НАТО, Турција ја блокираше дискусијата за нивниот прием, објави Deutsche Welle, пренесувајќи изјава на анонимни дипломатски извори. Доколку информацијата се потврди како точна, тоа ќе значи остварување на заканата на турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган, кој порача дека ќе стави вето за приемот на двете северноевропски држави во алијансата заради нивната наводна подршка на курдите. Джадустане терористи истедик, вермејз дедилер. Сиз терористери бизе вермејќексиниз, ама бизден калкып НАТО јујелијни истејќексиниз. НАТО bir güvenlik oluşumudur, bir güvenlik teşkilatıdır. Dolayısıyla bu güvenlik teşkilatını güvenlikten yoksun hale getirmeye biz evet diyemeyiz. Со турското вето паѓаат во вода надежите на Западот дека процесот на пристапување на овие две во моменталната безбедносна ситуација во Европа клучни стратешки земји. Според информации од седиштето на Алијансата во Брисел, сите амбасадори на земјите членки, освен турскиот, биле подготвени да ја подржат одлуката за отварање преговори со Финска и Шведска. All allies agree on the importance of NATO enlargement. We all agree that we must stand together. And we all agree that this is an historic moment which we must seize. Членките на Алијансата сега ќе ги чекаат резултатите од преговорите помеѓу Финска, Шведска и Турција и се надеваат дека ќе биде надминат проблемот, а двете земји ќе добијат кандидатски статус до самитот на Алијансата во Мадрид на крајот од јуни.